Добро утро и поздрав од Центарот за управување со кризи. Како што споменавте, утрово ќе разговараме со директорот Стојан Чангелов. Неодамна разбранувана е јавноста во делот на кањонот Матка. Има една огромна 20 тони карпа, која што може да предизвика, ние не би сакале да кажеме, немили или лоши последици. Добро утро! Еве, веќе можеме да видиме ги на вашиот монитор. Предходно имавте неколку информации, ја информиравте јавноста. Можеме ли да први информираме за колкава карпа, кои димензи и во каква состојба е сега моментално? Пред десетина дена добивме известување од Девана Електрани, кои што ја стопанисуват хидроелектраната веднаш под браната Матка, во кањонот Матка, дека од страна на неколку алпинисти се известени за опасна карпа, која што е во нестабилна положба и за која што постои ризик да падне. Од информациите кои што ги добивме на почеток, видовме дека се работи за карпа која што е од некаде од 6 до 8 метри кубни големина, од прилика 1 кубен тежи 2,7 тони, значи ги идентификувавме дека се работи за карпа од околу 20 тона, но самата карпа стои врз друга карпа, значи тоа се големи камени блокови и блокот врз кој што стое не сме сигурни дали и колку е стабилен. Значи, кога би паднала карпата, опасната карпа, таа е околу 20 тона, но доколку падне со дел од подлогата, тежината може да биде драстично зголемена, значи може да биде неколку кратно поголема. Ризикот од оваа карпа пред се ќе биде за лицата кои што би се нашле на траекторијата на патот, на падот, на линијата по која што паѓа карпата, доколку ова место е непристапно, пристапно е само за алпинисти и подобри планинари, се наоѓа на една така наречена новогодишна насока алпинистичка, која што искачуват алпинистите, која што е со умерена тежина, и кога ова карпа би паднала, доколку има некој алпинист на ова патека, неговиот живот и здравје може да бидат загрозени. Долу, на местото каде што падот на карпата би завршил, нема опасност за шетачи, бидејќи е невозможно луѓе да се движат. Но тоа е едниот ризик за алпинистите. Алпинистите се навикнати на ваков ризик, бидејќи каде да искачуват, постои опасност карпа да падне или некој камен. Впрочем, кога паѓа некој камен или карпот по голема висина, оваа карпа се наоѓа на висина од околу 100 метри во однос на нивото на браната Матка, во однос на водата, но и кога би паднала значително помала карпа и од кило и камен голем колку орев од 100 метра, може да убие човек. Токму тоа сакав да ве прашам, бидејќи еве на посредна близина од браната, постои ли опасност за браната? Знаеме што значи за градот Скопје. Значи, прво да ја кажеме помалата опасност, значи опасноста е само за алпинистите и планинарите кои што би се движеле овде, не постои од овие информации кои што ги имаме сега. Опасно за шетачите кои што се движат покри браната на кањонот Матка, кои што одат кон ресторанот, бидејќи има расстојание кое што не би можела карпата во никој случај да го помине. Да напоменам дека оваа карпа може би е ваква со години, може би и со десетици години и може би во оваа положба ќе остане уште 100 години, но никој не може да потврди дека токму сега, додека зборувам, истата нема да падне. Значи, тоа е првиот ризик за луѓето, ризик повторувам постои само за алпинистите и тоа во моментот кога би биле под карпата, но повторувам тој тие се свесни за таков ризик, бидејќи каде да искачуват, постои тој ризик. Верувам дека и само пред да го кажете вториот ризик, верувам дека се сите алпинисти планинари што сакаат и рекреативно и да се буквално да го истражуваат кањонот Матка, дека е апелирано до нив да не се искачува, да не поминуваат. Алпинистите знаат подобро од нас дека при искачување во кањонот Матка постои опасност од одрон. Впрочем, само на оваа патека имат загинато 3 алпинисти во последните 30 на години. За жал, алпинизмот е опасна професија за некој, ако некој професионално се занимава со тоа, такви луѓе имаме само неколку во Македонија, или опасно хоби. Вториот и поголем ризик за граѓаните е доколку блокот карпа удри во отпусниот канал, преку кој што истекува водата од браната Матка во блиската хидроцентрала, се работи за еден подолг зид, но и доколку удри во самиот зид на браната. Значи, можноста да се случи тоа е многу мала, но ние како сериозна институција
за која што безбедноста на граѓаните е на прво место, ги земаме во предвид и најмалите ризици, а во случајот тие постојат, затоа што кога карпо 20 тона, а евентуално и поголема, би удрила во отпусниот канал, во дзидот на отпусниот канал, може да предизвика ризик за граѓаните, истекување на поголема количина на вода, поради што ние покренавме како институција низа од мерки активности. Најпрво, веднаш побаравме координативна средба од сите надлежни институции кои што работат во ова област и неколку дена по добивањето на почетното известување одржавме координативна средба на која што присуствува представници на Државниот инспекторат за животна средина, представници на Градежниот факултет, на Градежниот институт, Геолошкиот завод, на Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија, представници на Дирекцијата за заштита и спасување, Министерството за внатрешни работи, како и Комисијата за води и брани при Министерството за животна средина, но воедно повикавме представник на ресторанот, на фирмата која што го стопанисува ресторанот, представник на лицата кои што со чамци вршат туристички тури низ кањонот Матка, не дојде, но исто беше поканет. Поради краток период во кој што ја закажавме оваа координативна средба, немаше ниту представник на Општина Царај, ниту представник на градот Скопје, а не дојде ни представник на Алпинистичката федерација на Македонија и на Планинарскиот сојуз. Со нив дополнително се видов. Значи, ние сериозно пристапуваме кон нови проблем, сакаме да дојдеме до објективни информации, да видиме што точно се случува. Што кажува експертската фела? Треба ли, можна ли е некоја санација, задршка или сепак ова е природен феномен? На ситуацијата ќе укажам дека имаме стручно мислење за потенцијален одрон на теренот во зоната на акумулација Матка, кое што е изработено од Комисијата за брани при Управата за животна средина на Министерството за животна средина и просторно планирање. Ова мислење е изработено од 8 експерти, 8 врвни доктори на науки, од областта на градежните науки, од областта на геологијата. Во точка 3 тие велат дека според фотографиите кои што ги имаа на увид, се гледа дека опасноста за одрнување на карпата е очигледна и блоковите се во состојба многу блиска до гранична рамнотежа. Тоа значи дека тие се подложни на надворешно влијание. Во овој период од годината водата која што навлегува во пукнатините, потоа замрзнува поради ниските температури, а мразот е еден од факторите кои што ја создават нестабилноста на карпите. И понатаму пишува дека со промена на некој од моменталните влијанија, посебно мразот, како што веќе реков, во овој период од годината, но и евентуален земјотрес, кој што никош не може да го предвидиме, блокот може да биде доведен до нестабилност и да падне. Се напоменува дека прогнозата кога би паднал овој блок е многу тешка, тоа исто како да прогнозирате кога би имало земјотрес. Но ние треба да бидеме... Синоќе имаше два. Па да, ние треба во секој момент да бидеме подготвени, затоа многу сериозен пристап имаме кон овој проблем. И потребно да се направат дополнителни анализи, тоа го зборува Комисијата на брани, ние токму тоа го правиме. Во текот на денешниот ден имаме две средби на кои што со стручни лица ќе разговараме нова тема. Во текот на вчерашниот ден исто така имав средби со едно лице кој што работи во компанија кој што ги користи овие алпинистички техники во индустријата, работат на високи оджаци, на други високи објекти, но и работат и на чистење на карпи на било кое подрачје на територијата на Македонија. И да скратам, проблемот е не можеме да ја предвидиме однапред траекторијата, патеката по која што би паѓала карпата, затоа што овде влијат многу фактори. Имаме две можности. Едната е карпата да биде дополнително обезбедена со специјални сајли, со специјални челични лостови, да биде зацврстена на карпата. А втората можност е контролирано рушење на карпата, за која што алпинистите тврдат дека можат многу лесно да ја турнат. Но се поставува прашање каде ќе падне, кога истата би била турната, односно извадена од подлогата на која што стои, бидејќи истата може да се распадне на неколку големи парчиња, кои што пак би биле по 5-60 тона, и тие од висина од 100 метра добиват голема кинетичка енергија. И со таква сила може да удрат и во дзидот на браната,
и во отпусниот канал. Може би ќе паднат во водата, но никој не може да предвиди и затоа оваа можност од контролирано рушење е доста ризична, но верувам дека стручните лица кои што подоцна ќе бидат ангажирани, бидејќи ние најпрво градежниот факултет ќе изработи една програма за действување во која што ќе бидат опфатени сите мерки, а потоа ќе биде направен детален план по кој што ќе се постапува, ќе се распише соодветен тендер. Ние во Македонија и немаме соодветни институции, би рекол, за ваква работа, но има компании на ниво на Европа кои што се специализирани за вакви работи, бидејќи не се работи на земја, се работи на висина од 100 метри. И над Карпата е вертикала, и под Карпата е безмалку вертикала. Јас сум оптимист, верувам дека граѓаните ќе бидат безбедни, верувам дека ќе се најде долготрајно решение кое што ќе или стабилизира оваа Карпа, или контролирано ќе биде срушена. Можам да согледам дека и ви јавноста убаво објаснивте буквално каква е состојбата на терен, ке ја следите во контакт се со сите релевантни и институции и експерти. Само да се надеваме дека и она, ако треба да се случи, ќе биде во најдобар ред или во размери каде што навистина нема да има никакви последици, особено по човечкиот фактор. Па, видете, во некој би употребил еден народен израз, не дај Боже ситуација, кога ваков блок би ударил во браната, браната е доволно цврста, тој не би ја срушил, но нестабилност на самата брана, која што е стара околу 90 години, е ризик за целиот град Скопје. Но нема да има никакво црно сценарио, ќе исконтролираме состојбата до крај, граѓаните не треба да бидат вознемирени, со тоа што наша проценка, како Центар за управување со кризи, е да бидеме максимално отворени кој јавноста, сметаме дека граѓаните треба да бидат запознати, бидејќи овие информации на овој или на овој начин секако ќе дојдат меѓу граѓаните. Подобро е ние на еден официјален начин да излеземе со информации подкрепени со научната јавност, со институции, за граѓаните да имат информации од прва рака. Ви благодарам за директното вклучување во утринската програма на Македонската телевизија. Се гледаме, верувам, во една ситуација која ќе биде надминат овој проблем. А секако, секојдневно ќе ја следиме и состојбата на терен и сите активности на Центарот за управување со кризи. Ви благодарам и вам. Секој пат сме отворени за нашата Македонска телевизија, за нашата национална телевизија, кога и да треба било каква информација, слободно обратете се до нашата институција.